се заслужнавме земјоделците секако се подготвени па каква и да биде зимата. Што так. Советуваат сепак експертите во оваа област, како да се однесуваат земјоделците, како до подобри култури и како да се заштитат од премрзнување? Тоа се прашањата на кои што ќе одговори мојот гостин. Разговараме со професорот доктор Душан Спасов на Универзитетот Гоце Делчев. Професорот Спасов, најавуваат европските метеоролози дека можно е не само Македонија, туку и целиот континент да се соочи со екстремна зима. И како ова ќе се одрази на земјоделците во Македонија, особено во Струмичко, каде што е застапено раноградинарството? Така, сега, прво и јас би рекол да се надеваме дека нема такви екстремно ниски температури да се случат кај нас, но во секој случај, доколку со климатските промени се очекуваат некои последователно неколку години да имаме екстремно ниски температури, во тој случај и треба и ние да се подготвиме, значи во текот на сеидбата, расадувањето и така натаму на градинарските култури, па и на другите култури. Пред се, овде би нагласил дека треба да ги поместиме роковите на сеидба. Значи да ги избереме оптималните рокови на сеидба, кои оптимални рокови на сеидба ке, со тоа ќе овозможиме избегнување на тие ниски температури или колку што е можно помалку нивно влијание врз самите посеви. Потоа, избор на сорти и хибриди. Избор на сорти и хибриди кои би биле поотпорни, односно поиздржливи на тие ниски температури. И пред се, јас би рекол, многу важно во македонскиот аграр е стратегијата, односно реонизацијата на културите во Република Македонија, односно избор на култури спрема климатските услови на подрачијата кои одговараат за одледување на одредени култури. Еве, јас би спомнал само на кратко неколку култури. Пример за житните култури. Тие во фазата на братење издржуваат температура и до минус 20 степени, додека во фазата на трилиста може да измрзнат на многу пониски, многу повисоки температури. Значи тоа ќе го возможиме со оптимален рок, а оптимален рок на пшеницата за да достигне оваа фаза е од 10 до 20 октомври, сеидбата. Значи, оптимален рок на сеидба кај пченицата е од 10 до 20 октомври, додека кај јасминот од 1 до 10 октомври. Значи, тие рокови мора да се спазат, да, ако сакаме да очекуваме, односно да можат самите култури да се справат со тие ниски температури. А во раноградинарството? Во една од културите кои најбрзо ќе почне со расадување без грејење, тоа е зелката. Значи, мора да спомнеме дека зелката овде се одгледува под заштитен простор и дека зелката култура е култура на умерни подрачја, не бара виски, односно може да издржи ниски температури. Во фаза на котиледони таа може да издржи до минус 5. Бидејќи мора да привршуваме, уште да одговориме на прашањето со што ќе се соочат земјоделците ако имаме многу ниски температури? Па, прво и пред се, значи, најмногу трошоци ќе имаме кај земјоделците кои имаат грејење. Значи, во тој случај ќе имаме дополнителен трошок за грејењето, грејење кое мора во такви екстремно ниски температури да го извршуваат и преку денот, и преку ноќта, но доколку се случи да имаме и помалку сончева светлина, помалку сончева инсталација, во тој случај ќе имаме каснење на самите производи, а самото тоа каснење на производите доаѓа до појава на некои несакани последици кај културите, односно не може да се постигне тој оптимален принос и квалитет кој што го бараме од самите култури. Ви благодарам на разговорот. Студио, значи, заклучокот од овој разговор би бил дека сите треба да стискаме палци, особено земјоделците, да имаме блага зима, бидејќи најмногу ке страда џебот на земјоделците. Сузети, благодарам. Продолжуваме со други содржини од економијата.